İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugünkü informatif belgesel yayınımız bilindiği gibi sağlığa adalıdır ve aynısında iki konuya yer vermeye çalışacağız. Yayınımızın birinci konusu Makedonya Sosyalist Cumhuriyeti'nde sağlığın bölgeleşmesi sorunu ve ikincisinde de Cumhuriyetimizin başkentinde çalışmalarını uzun yıllardan bu yana dek başarılı olarak sürdüren ortopedi kliniğine adalıdır. Devrim ve Halk Kurtuluş Savaşı yıllarından hemen sonralara gelişmeye başlamış olan Makedonya Sosyalist Cumhuriyeti Sağlığı, geçen dönemlerdeki çalışmalarında oldukça büyük başarılar elde etti. Kuruluşunda çok az bir miktarda doktor ve sağlık işçilerine sahip olan Makedonya Sağlığı, geçen 39 yıl içinde dev adımlarla gelişerek bugün yaklaşık 3000 doktor, 10 binlerce diğer sağlık işçisine ve 10.600 hastane yatağına da sahiptir. Makedonya Özyönetimsel Sağlık ve Sağlık Sigortacılık Kurumu'nun verilerine göre 1982 yılına dek yeni doğan ölü çocukların sayısı %48,3, erkeklerin yaş süresi 68 ve kadınların da 71'e uzatılmıştır. Evet, bu ve buna benzer başarılara iyi olabilmek hiç de kolay değildi. Aynısını gerçekleştirebilmek için tıp işçileri gün gece çalışarak binlerce vatandaşı ölüm tehlikesinden kurtarmış, onların ömrünü uzatmışlardır. Birçok yeni ilaçların yardımıyla kimi hastalıklar her zaman için ortadan kaldırıldı. Sağlığımızın başarılarına sevinerek işçilerimizi tebrik ettik. Yeni yeni başarılar diledik. Fakat ne yazık ki sağlığımızın bu tür başarılarını kutlarken birçok sorunlarını da unutmaya başladık. Yıllarca toplanan ve çözümünü bekleyen sorunlar birdenbire kapımıza çaldı. Ortak girişim, ortak savaşım, bölgeleşme, örgütlenme ve istikrarlı çalışmalar kaçınılmaz ödevlerimiz oldu. Girişimler, savaşımlar ve bu yönde üzerimize almış olduğumuz tüm diğer ödevler gerektiği gibi gerçekleştiriliyor mu? Bu sorunun yanıtını yayınımızın devamında vermeye çalışacağız. Arkadaş, aydınız ki şimdiye dek Makedonya Sosyalist Cumhuriyeti'nde sağlığın bölgeleşmesi hususunda çok konuşmalar yapıldı. Kısacası bu konuşmaların sonucu nedir? Buyurun. Regionalnata organizacija na zdravstvenata zaštita i zdravstvenoto osiguruvanje poširokata javnost vo Makedonija ja interesiraše ušte vo prebi 10. godini i od toga šnavamo се водеше обширна дискусија. Дојде до изготвувањето на една обширна стручна студија, во основа на која се предложија можни решенија за формирање на региони во Републиката. Во основа на тоа и се предложи да се потпише обществен договор помеѓу стручните институции, самоуправните интересни заедници, собранијата на општините, општествено-политичките организации на ниво на општина и на ниво на република. Тој обществен договор предвидуваше можности за формирање на регионите според видот, степенот, материјалните можности, територијалната оддалеченост и така натаму. И тај договор даваше можност да се формират до 9 региони. Аркадаш Ајдински, башлангишта 9 бөлге јонелинди, албуки, јени гиршимлера горе, yeni girişimlerle doğrusu 4 bölgeye gidiliyor. Neden? Bunu açıklar mıydınız? Buyurun. Pa, v osnovan ovaj obštesen dogovor što go spomnav, zainteresirani ti potpisniste na istiot, posledna opširna diskusija što se vodeše vo opštinite, se zdogovorija da se formiraat 4 regiona vo našta republika. И тоа југозападен регион, со седиште во Прилеп, северозападен регион со седиште во Скопје, источен регион со седиште во Кочини и јужниот регион, југоисточен регион со седиште во Титовелес. Се сметаше и самите потписници на спогодбите за формирање на овие региони, сметаат дека ваквата една поделба, односно здруженост на медицинските центри, на стручните служби, на обштините,
и ќе можат да ги задоволат оние критериуми барем што треба да постојат за регионите. Исто така во овие региони самоуправните интересни заедници за здравствена заштита и здравствено осигурување се договорија да се здружат во регионални самоуправни интересни заедници. Па според тоа имаме сега и тие 4 регионални самоуправни интересни заедници за здравство и здравствено осигурување во републиката. Проблемлер варма, Бујонде. Бујон. Па видите, проблеми во однос на формирањето нема. Тие се веќе формира и тоа беше договорено до крајот на минатата година. Меѓутоа, функционално работење на регионите, на самоуправните интереси, тек треба да започне. Па затоа, баш сега, додека зборуваме во првата полугодие на оваа година, постојат редица активности пред самите региони, самоуправните интересни заедници и стручните служби, за да може суштински да почнат и регионите, и самоуправните интересни заедници да работат. Од тука, на ниво на региони и на ниво на република, имаме се сдоговорено да до јуни месец оваа година се извршат и донесат документи што ќе овозможат функционирање на сиот овој систем. А тоа се да се донесе документ за поделба на функционалното работење во регионите, да се донесе документ за цените за здравствените услуги во самите региони, да се донесат програмите за развој на здравствената заштита во регионот, успособувањето на стручните кадри и низа други документи што ќе овозможат едно такво правилно функционирање. Söz konusu girişimlerle sağlığımızda daha ne gibi diğer değişiklikler beklenebilir? Имајќи ја предвид анализата на здравствената заштита, развиеноста на мрежата на здравствените установи, кадрите со кои располагаме, рационалноста и економичноста, низ овие 4 региони е замислено здравствената заштита да се одвива на неколку нивоа. Пред се на општинско ниво, и во наши услови ова одговара на соответната на соответното ниво на основната примарна и основна здравствена заштита на населението. Од тука сметаме дека оно се што е постигнато во општината, во медицинскиот центар треба да се задржи и да се унапредува, зашто според стручните концепции ова прво ниво, на ниво на општина, треба да обезбеди здравствена заштита на населението негде до 85%. Второто ниво е здравствената заштита да се одвива на ниво на регион. Тоа значи да се задоволат потребите на регионот нов што е формиран. И во целокупниот регион здравствената заштита треба да се одвива некаде до 90-95% од вкупната здравствена заштита. Тоа значи и сега они се договорија, а и новите документи што ги изготвуваат, ке треба мрежата на здравствени институции и се што се предвидува да се обезбедат услови да се здравствена заштита обезбеди на еден таков број на население. Третото ниво е ниво кое што ќе треба се обезбеди во врвните институции, високоспециализирани, каде што не може да се разрешат во, на ниво на регионот, да таквите случаи се упатуваат во овие стручни институции и таквата заштита треба да се обезбеди негде до 5% од населението. Аркадаш Айдински, бу тур бөлгелешме Македонија социјалист џумхуријетине не ги трежек? Бир. Тие се бројни. Ние можеме да спомнеме следното. Чување и унапредување на здравјето на населението, унапредување на организацијата на здравствената заштита, унапредување на мрежата на здравствените институции, обезбедување на планиран развој на мрежата на капацитетите на организациите на здружен труд од здравствената дејност, кадрите и опремувањето врз рационална основа и во сообразност со потребите на населението, а во рамките на можностите на регионите и општините. Потоа функционално поврзување на дејностите на здравствените организации, рационална поделба на трудот и подигање нивото на стручната работа. Понатаму обезбедување услови за рационално користење на високоспециалистичките институции во регионот и во републиката,
спроведување на поефикасна и поекономична здравствена заштита, унапредување на самоуправното организирање на здравственото осигурување кроз четирите региони што ги формираме регионални, создавање поповолни услови за ефикасно дејствување на здравствените организации и здравствената заштита во општа народна одбрана и такви услови. Arkadaş Aydinski, sonunda daha bir sorumuz var. O ise sağlık ve sağlık esirgeme kuruluşlarının bu tür yeni plan ve program tasarısı üzere çalışmaları ne zaman beklenebilir sorusudur. Buyurun. Vidite, vakfi prašnje se postuvat po često i mnogo ge interesira da luge to za takav odgovor. Naša želba je da to funkcionira ušte vo второто полугодие нова година. Mislim deka neke možeme i da to ke dojde sigurno od почетокот на идната година. Најмногу ќе имаме потешкоти за да не може да почнеме во врска со изготвување на документи, ја што ги спомнав. Формирани се едно десетина стручни комисии на ниво на региони, на ниво на република, што работат интензивно околу овие документи. Без овие документи, без поделба на функцијата, на работата на институциите по републиката со која што располагаме, без изготвување на стандарди и нормативи, без нови ценовници за здравствените услуги, вака концепиран системот на регионалното организирање не ќе може да работи. Ние се надеваме дека до крајот на полугодието од оваа година тие документи ќе бидат донесени, односно изготвени, по нив ќе се води дискусија, ќе бидат усвоени и ќе почнат да се применуваат до крајот, така до идната година планирано ќе започне по овој систем. Чој се најдови се? Најновите. Ага. Ова пополнува, добро е. Добро, сега ние нема да сликаме, затоа што е ова пред месец ден направено. Да, затоа. Мислам се... Сега ќе продолжите понатака со вежби, со активација, колено, мускул, оптеретување се уште ограничено, можете да одврнувате, само не сосено. Да. И ќе се видиме така за 3-4 месеци. Тогаш ќе премислите. Добро. Веројатно тогаш ќе вас освободим од. Поред. Добро, професор. Улогата на нашата клиника, на клиниката за ортопедски болести при медицинската одделност Скопје, произлегува
уште од незиното формирање да биде трострука. Прво, да обезбедува така наречена врвна здравствена заштита од доменот на ортопедијата и травматологијата на локомоторниот систем. Понатака да врши едукација на кадри за студенти по медицина и специјалисти по ортопедија. И трето, да обавува научно исажувачка дејност од областта на ортопедијата и локомоторниот систем. Ние можеме да кажеме дека интегрално ги обавуваме сите тие три функции, со тоа што во одредени ситуации примат се дава на здравствената дејност, која е доста развиена кај нас. Наиме, ортопедската клиника примарно била формирана за да обезбеди таква заштита и едукација и научно-исследувачка дејност во регионот на Републиката и јужниот дел на нашата земја. Меѓутоа, благодарение на големите успеси кои имат постигната тоа на полето на обезбедувањето таа здравствена заштита, таа се формирала во целата наша земја и можеме да кажеме сега слободно дека нашата клиника представува на некој начин југословенска клиника. А можам да кажам уште понатака дека благодарение на таа афирмација ние имаме и добар дел на пациенти од блиските соседни земји, па и од некои земји во Европа и надвор од Европа. Значи, практички местото на нашата клиника не е обезбедување на таква заштита само за Републиката, туку за целата наша земја и надвор од неа. Јас се викам Весела Веловска, родена сум во Битола, а иначе живеам во Австралија. Долго време живеам во Австралија и пред 6 години имав заболување на феморот, на ногата и се решив тука да дојдам на оваа клиника. Иако можев да бирам, имав прилики да бирам во која клиника сакам во светот да одам да се лечам, но јас ја избрав оваа клиника во Скопје. Ја сам из Сарајева. Дошла сам 26. децембра, зашто ми нога краќа 11 сантиметара. Чула сам за професора да супер ради и тако сам дошла овде. Професор ме стварно дивно примио и гарантуја ми да ќе продолжи ногу 10 сантиметара, нога ми краќа 11. 5. јануара сам се оперсала, имам апарат за продолжение ноге, добро се осеќа. İsmim Enver Said. Ben küçük kızım babasıyım. Aylan'ın babasıyım. Öyle ki kışas 3 yıl önce doğdu. Ondan sonra onun bir ameliyatı vardı. Ameliyattan sonra sık sık kontrole getiriyorduk. Öyle ki kız ondan evvel yürümüyordu. Öyle şimdi ameliyattan sonra çok daha iyi gözüküyor. Öyle ki Doktor Serafinovski, Profesör Serafinovski ameliyat etti. Öyle bugün işte ayağını burada ve ameliyat olacak. Öyle ki sanıyorum ki iyi olacak. Profesörün dediğine göre ki kısas çabuk kısa zamanda yürüyecektir. Ja sam Olunek Jela iz Sarajeva, došla sam prvi put na ovu kliniku 82. na pregled. Drugi put su me pozvali 83. u januaru, percala sam jedan kuk vještački. Bila sam u Katlanovu 3 mjeseca, vratila sam se za Sarajevo, opet su me pozvali za drugi kuk, operisao me profesor Serafimov. Jako me dobro primio i profesor i cijelo osoblje, ljekari, svi su dobri, svi su gostoprimljivi, svi su nas, ono što nam treba, učine nam, pomognu nam,
Nadam se, došla sam, nadam se da će sve biti najbolje, u najboljem redu, zato što sam bila ipak težak bolesnik. Na odeljenje sam došao 7. februara 84. godine, a operaciju sam izvršio 22. februara iste godine. U krevetu se nalazim 47 dana, gips sam skinuo. Osjećam se onako poprilično dobro. Treba da počnem sa terapijama koje se rade ovdje, fizioterapeuti koji postoje na ovoj klinici u krevetu, međutim čekam odobrenje profesora Serafimova. Znači, naša zadaća je da educirame kadri. Nije obavljena nastava za studentite po medicina. Međutim, što mislim je ušte položno, nije obavljena nastava za postdiplomski studij, znači za magistri po predmetu ortopedija, a isto tako i da obezbedime specijalisti po predmetu ortopedija, odnosno po dejnost ortopedija, za republikata, a i za nekoj drugi kadri von republikata koji da da specializirati ovdjeka. Blagodarenje na ta edukativna dejnost na naša ta klinika, praktički specializantite se zapoznavat sa savremenite metodi koji nije gi primjenujeme na klinikata i potom kao da ti je vo centrite, medicinski centri ili odjelenija vo republikata, faktički ti je sprovedovat na neki način ista takva zaštita, zdravstvena zaštita, kako što i nije ovdje e primjenjujeme. Znači, može da se kaže da praktički nivoto na ortopedskata zdravstvena zaštita na republikata je dosta visok, kako što i visok na klinikata. Nemalka dejnost klinikata obavi na poleto na naučnu istraživačkata rabota. Naime, nije rabotim na nekoj фундаментални проблеми од доменот на ортопедијата и травматологијата, јасно на локомоторниот систем, кој се од значење и за нашата секојдневна работа. Кај нас се вршат биомеханички анализи за состојбите на напоните во зглобните тела и во коскините структури и на тој начин тоа ни возможува да полесно ги совладаме практичките оперативни потврди кои ги правиме врз локомоторниот систем. Понатака работиме на проблемот за делувањето на коскениот цемент врз коскеното ткриво на целуларно ниво и врз база на тоа можеме подобро да согледаме како може да се обезбеди подобро фиксацијата на ендопротетскиот материјал што го ставаме во зглобовите за соодветните делови на коските. Понатака ние сме развили и други дејности во склопот на таа субспециалистичка врна здравствена заштита, како на пример проблемот на коскените тумори, неговата дијагноза и современо лекување, понатака проблемот на трансплантацијата на коските, понатака проблемот на реконструктивната хирургија на шепата, на стопалото, на арбетот, на коленото и друго. Меѓутоа, како што е познато на нашата јавност, ние сме најмногу популарни, бидејќи најголем успех сте постигнали на полето на реконструктивната хирургија на колкот, каде што имаме постигнато на вистина мощни забележителни успеси и тоа како во лекувањето на детскиот колк, така и на возрастниот колк. Нашата јавност беше запознаена дека ние пред само месец и пол дена имавме јубилеен настан, кога ја имплантиравме 2000-тата тотална протеза на колкот. Сега веќе таа цифра е зголемена скоро на 2100. Значи, како што гледате, доменот на нашата работа е мощно широк, а ефикасноста мощно успешна.
Jedan kolektiv, ako je sploten, ako saka da znaješ što da pravi, to i može i u poskorni uslovi da postigne uspesi. Mislim, to je naš od primer. Nije do svega praktički ne sme dobili neka posebna pomoć od, nas, od poširokata zajednica, za da gi ostvarimo ovije uspesi, međutim i pokraj toga nije sme uspjali. Sme se dokažili da možemo da rabotimo i znajemo da rabotimo. Sigurno neka u podobri uslovi, uspesite bi bili ušte pogolemi. Osnoven problem za nas predstavlja sepak mali od prostor u koji rabotime, koji je takov od samoto formiranje na klinikata. Znači, koja se formirala klinikata, kako imalo samo 4 lekari na klinikata, so toj prostor rabotime i sega, koga sme veke poveke od 20 lekari, od koji se veke 16 specijalisti, a od tije 16 veke 12 se moćne dobri ortopedski hirurzi i sposobni da obavljaju i najkomplicirane operacije na lokomotorni sistem. Znači, osnovni od problem za nas je prostorot. Ja se nadevam deka su pomoštana po širokata opštevstvena zajednica, имаме некои шанси, некои изгледи да тој проблем во нас во скоро време го решиме. Ако тоа стане, тога се надевам дека довербата која ке, на нас ке ни биде пружена со тој гест на заедницата, дека ние неколку пати многу струку ке го оправдаме. Па ние имаме мощни добри контакти со сите наши слични клиники во земјата. Соработуваме на разни полина, а најмногу во одржување некои симпозијални састанци по проблеми кои се од интерес за нас. А покрај тоа соработуваме и со некои други странски така ортопедски центри или установи кои редовно ги посетуваме, со кои редовно разменуваме мисли и резултати од нашата секундарна работа и на тој начин сме во контакт со последните постигања на ортопедската наука во светот. Тие контакти за нас многу значат и ние и понатака многу многу желно ќе ги одржуваме, бидејќи тој контакт со светот за нас значи практички врата во светот, односно брзо и ефикасно прибирање на најновите информации во доменот на нашата дисциплина и применување во секојдневната практика.